да го подигнеме квалитетот на изнесување на смет, но и уредување на дополнителни зелени површини, обновување на постојните и селекција на отпадот, се главните приоритети на кои ќе се посветам во овој мандат, вели новоназначениот директор на јавното предпријатие Чистота и зеленило, Данијел Стојчевски, кој вторпат ќе управува со установата задолжена за хигиената во градот. Планираме во текот на наредната година да засадиме повеќе од 5000 дрва. Секако ова нема да успееме да го направиме без подршка на самите граѓани. Ќе апелирам до граѓаните да се придржуваат до начинот на исфрлање на смет, бидејќи сите заедно живееме во оваа општина и доколку сите заедно се потрудиме, секако дека ќе имаме поубаво и почисто место, почист град за живеење. Еден од главните приоритети, интенција, ќе ми биде и организирање на селекција на отпад, бидејќи сметам дека тоа да биде, треба да биде приоритет број 1 за јавното предпријатие. Во изминатите години, додека менаджирав претходно со ова јавно предпријатие, се обидовме на неколку начини да организираме селекција на отпад, меѓутоа, за жал, не успеавме и нема да застанеме тука, ќе продолжиме и во текот на наредната година. Стојчевски посочи дека ќе се обиде да постави нови садови за смет, каде што граѓаните ќе имаат можност да го селектираат отпадот. Нагласи и дека ќе работи на подобрување на условите за вработените, набавка на нова опрема. Истакна и дека предпријатието е подготвено за зимско одржување на градот. Чистење на снегот во градот е поделено на два дела. Првиот дел е чистење на снегот во двете зони, каде што се чистат главните и спорените улици и регионалните патишта, кое што е надлежност на Општина Куманово, која е дадено со постапка, тендерска постапка на крајен изведувач, а јавното предпријатие преку програма за одржување ги има чистење на тротуарите во централното градско подрачје и площадите, односно самите јавни површини. Јавното предпријатие, како што знаат и сите, веќе има обезбедено и средство кое што се нанесува за да спречиме создавање на лед и на поголеми наноси од снег. Исто така, јавното предпријатие има и обезбедено две метларки кои што се адаптираат на зимски услови, на кои им се монтираат ножеви и со помош на тие ножеви на пософистициран начин ќе се чисти снегот. Доколку, не дај Боже, имаме и поголеми падавини на снег, имаме и два трактори на кои што може да им се адаптираат ножеви за чистење на снег и со помош на таа механизација јавното предпријатие може да одговори на предизвиците во зимскиот период за чистење на снег. Новиот директор на Чистота и зеленило се осврна и на реакциите за набавка на средството за чистење на снегот, нагласувајќи дека последниве две години значајно е намален бројот на лица со скршеници. Стојчевски управуваше со предпријатието две години, пошто наредните две работеше во секторот за подршка на градоначалникот.